повеќе ги докажува некои од човечките теории кои се обично крстени како ненаучни или алтернативни или така натаму. Доаѓаме до моменти, до период кога се совпаѓаат и се прекашуваат во една точка и научните вистини ревидирани или зацементирани сите овие години наназад и она што доаѓа како ново сознание или нов импулс за поглед на светот и поглед кон самите нас. Вие сте еден од првите кои во оваа средина се обиде да ги потенцира тие теми како суштествено важни за екзистирањето на луѓето, на човештвото воопшто, особено во една ваква средина како што е македонската. Дали се согласувате прво дека на нашиот народ му фалеше едукација од овој тип? Во цело се согласувам дека на вистина, не само на нашиот народ, туку на сите луѓе на земјината им недостасува тој вид на едукација. Бидејќи, што се добива со тоа? Се добива нешто, едно чувство кое е порелаксирачко во однос на она што секој го знае. Ние знаеме дека еден ден ќе умреме. Но доколку знаеме дека умира само физичкиот дел, а душата е бесмртна и таа продолжува негде да постои во универзумот, тогаш се случува нешто друго. Значи, веќе имаме едно ново поимање на нештата кои досега не сме ги имале. Јас откако ја напишав мојата книга, најголемата вистинска тајна на светот, сакав да објавам нешто во неа што го објавувам во втората книга Вистината за вечноста, токму за тоа, за постоењето на душата, она што јас го имам доживено 97 и за тој паралелен свет во кој понекогаш случајно влегов и видов такви работи кај што јас не можев да говорам, бидејќи јас немав докази. Не постојат мерни инструменти со кои може да се докаже тоа. Исто како да речеме љубовта. Љубовта е немерлива. Вие не можете да измерите со ниеден инструмент. А таму во тој свет, значи царува љубовта. Се што сакате може да добиете со помош на љубовта. Само накратко тука ќе ве прашам за гледачите, бидејќи вие сте редок човек со кого што може да се поразговара на ваква тема. Вие и самите почнувате да ги објаснувате тие феномени кои што најголем процент од луѓето не ги доживеале и не знаат како изгледаат. Затоа велам дека се драгоцени вашите искуства. Меѓутоа, низ годиниве се повеќе од научниците кои застапуваа и друга теорија се согласуваат со ова што го говорите вие. Се согласуваат дека постои душа, како категорија е веќе интересно да се сретне поимот душа во официјалната научна литература. Тоа досега не беше возможно. И поимот астрал, ова што го вие го говорите, значи практично можност на душата да продре и во други димензии. И како трето прашање на ова би ве прашала, дали мислите дека на човек треба да му се случи нешто драстично за да ги свати и другите димензии? Доволно е само еден човек да започне да ја каже онаа вистина која видел, науката да застане позади тоа и тогаш се случува после тој домино ефект една математичка прогресија. И јас откако го објави, значи првата книга откако објави, се запрашав дали е сега моментот. И во буквален смисол, значи почувствував дека мојата душа ми вели не. Во 2009 не го објавувај тоа. И прашав кога? 2012. И замислете, јас го објавувам тоа и по 6 месеци излезе по сите медиуми, па дури имаше и во вестите на македонските телевизии, значи откритие на векот. Душата постои. 20 научници од Аризона и од Оксфорд потврдуваат дека, односно изфрлија нова научна теорија за постоење на душата. Тоа е теорија, но со голема брзина патуваме кон тоа, бидејќи тие тврдат дека душата постои, кај што е пиновата жлезда измеѓу очите, и тука е сместена во микротибули. Значи, во квантни честички кај што меморијата се задржува. И по нашата смрт ние астрално се двоиме од душата и душата продолжува да постои. Всушност сето тоа јас го видов. Значи, јас кога умрев, јас се одвоих од душата и знаев дека сум умрел. И јас бев премногу среќен за тоа што јас, како да оставам стари алишта, нешто старо, се чувствував многу убаво. Не бев ни свесен каде едам, но кога влегов во тој паралелен свет, кога видов колку е убаво, значи не постои сила која може повторно да ве врати овде. Ова ви е како казнена експедиција. И јас 14 години не говорев за тоа. Велав, што ќе кажат луѓето? 14 години морав да сублимирам сите можни науки
да се приближам кон најтешкото прашање во Вселената. Како започнало да постои времето, просторот, енергијата и материјата? Значи, дали постои некој креатор? Ако постоиш, зошто тој тоа го прави? Што се случува со нас? Значи, пред таа моја клиничка смрт ми недостигаа 15 прашања, бидејќи многу бев наслушен на таа литература. Многу читав психологија, аналитичка популарна психологија, никогаш не читав и не гледав филмови со фантазија, нешто што не е научно подкрепено. И токму можеби и тоа ме натера 14 години да не го говорам. Кога јас ги сублимирав сите можни науки, се запрепастив до какви сознанија дојдов. Значи се приближив кон најтешките одговори во Вселената кои секој си ги поставува. Кој сме, од каде доаѓаме, каде одиме, дали постои душа, дали постои креатор, создател, црквата го нарекува Бог. Зошто тој тоа го прави? Дали Вселената е бесконечна? Ако има крај, што има позади тој крај? Зошто е во толкова количина темната материја? Како започнала да постои енергијата на самиот почеток, со камбриската експлозија, со она што се нарекува Биг Бен. Значи, кога јас ги дознав тие прашања, независно што јас ми беа кажани тие прашања, јас немав храброст 14 години да говорам за тоа. Значи, искрено ќе ви кажам, јас немав храброст. Луѓето ќе речеа, што збори овој? Но сега, замислите, значи, подсвеста ми кажува точно како хронолошки да одам. И ми вели, не во 2009, објавија во 2012. 6 месеци потоа, буквално како овие двајца врвни научници, едниот е математичар, значи, како да го препишаа тоа од мојата книга. Се она што јас го објаснив. Тоа беше шокантно. И одеднаш имаше инфазија на нашиот профил на Facebook. Имавме посета, сега имаме 400.000 посети на Facebook. Значи, тоа кажува се. И првата книга, значи, многу нескромно ќе звучи, но сепак морам да кажам дека е една од најпродаваните последниве 60 години во Македонија. Значи, има нешто внатре, затоа луѓето ја купуваат и ја читаат. Освен што внатре во сите ваши книги тргнувате како постулат од вашите лични искуства и вашиот обид да си одговорите на овие прашања како што велите. Вашиот стил на кој што е напишана вашата вистина е адаптибилен, нели, кон обичниот човек, обичниот граѓанин, за секој да може да прочита и да разбере тоа што е напишано внатре, со обични зборови на некој што го преживеал тоа искуство и дошол до своји сознанија. Сакам за гледачите да кажеме, вие сте успешен бизнисмен, вас никој не ви ги спонзорираше книгите, вие си ги финансиравте сами. Практично сето ова што го правите наликува за околината како една акција од човек кој сака да каже нешто многу важно, без оглед на се. Ми се чини дека така ве прецепира и околината и вашите читатели. Да, секој што напишал книга се разголел пред светот, јас така го велам тоа. Во моите книги настојувам да кажам се јасно, да може дете од 10 години до човек додека му функционира мозокот да разбере што кажувам, честопати и тоа го велам. Исто онака како што кога апостол Павле дошол во Македонија и рекол подобро да ви кажам 5 зборови разбирливи отколку 1000 неразбирливи. Значи мора се да биде јасно на банкетницата, на сцената, онаму каде што ние немаме познавање, бидејќи она ја што го видов е премногу комплексна работа и тешко да се објасни затоа што ние таа музика ја немаме овде во ја немаме на земјината топка, она што јас го видов. Тие слики ги немаме. Значи тие чувства ги немаме, тие вибрации не постојат. Комуникацијата таму е телепатска комуникација. Во делот секунда, значи уште не ви е довршено прашањето, вие го добивате одговорот. Значи јас стојам пред Исус Христос и поставам сите прашања и сите одговори и може да ги дознаете, да ги имате сите знаења од настанокот на светот па се до неговиот крај. Значи тоа е многу нешто несекојно. Значи нашиот капацитет на мозокот е неограничен, само што ние не сме свесни. И токму тоа го напишав во првата книга, да сватат луѓето дека секој е уникат. Ние сме уникатни. Нашата душа е кодирана. Значи не може никој да се повтори уште еднаш. Затоа и таква ДНК-та, значи ДНК-та и многу работи. Значи ние сме кодирани, ние сме уникатни суштества. Мораме да сватиме какав е нашата големина на самите себе си. А најголемиот проблем на самите себе си што ние сами не се сакаме. Значи носаме една техника, мораш прво сам да се засакаш и да ги добиеш сите работи кои ги посакуваш.
тогаш ја открив техниката дека јас можам да добијам се што ќе посакам на земјината топка. Не постојат ограничувања, верувате, дали се тоа материјални или на љубовно поле или за спорт. Значи ограничувања едноставно не постојат. Вие можете да бидете се што сакате. Се што ќе посакате можете да бидете и да добиете. Таа и техника ја носам на многу едноставен начин, со афирмации, со формули, да може секој да го добие. Значи несебично од срце го давам на мојот народ. Американците ме замолија за првата книга поточно. Сакаа да биде преведена, јас размислував 90 дена и потоа уште 30 дена ми дадоа рок, што е многу тешко во Америка да излезе книга, ја одобрив и излезе. Веќе втората не ја давам, затоа што во втората книга пишувам во посветата. Оваа книга, значи, ја посветувам на македонскиот народ кој Прометејски ги издржа маките за да дојде до оваа вистина. И велам, всушност, оваа книга и не е моја, таа е на македонскиот народ. Јас ако ја дадам на било која земја, чувствувам како да сум продал нешто што е на мојот народ. Ова не е моја. По мене идат луѓе кои ќе прават многу поголеми чуда од мене, затоа што техниките се премногу едноставни. Ние сме ги искомплицирале во животот. Значи, можеме да правиме чуда во нашата индивидуална свест и во нашата колективна свест. Всушност, 10 години истражувам што можеме да правиме во колективната и сега во книгата Бог е жив пишувам што ќе се случува во следните 10 години. За прв пат во светската литература е напишано, значи, што ќе се случува во следните 10 години. Кога тоа ќе започне да се случува, целиот свет ќе дојде да види што се случува. До тогаш, ние ќе имаме едно големо креативно јадро и маса од луѓе. Ќе се направи најпрво домино ефектот, потоа до 4% од луѓето во Македонија, значи 90.000 луѓе кои ќе научат техниката, а потоа ќе направиме математичка прогресија. Значи ние пишуваме иднината, ја вметнуваме во матриксот и се случува тоа што сме го напишале. Тоа е, верувајте, една најака наука до сега. Буквално е екзактна наука, затоа што нема грешка, како 1 и 1 се 2. Значи, носам една нова наука. Имам храброст сега да го кажам, бидејќи веќе тоа ми е напишано во следната книга, не е објавено. И затоа е оваа храброст. Иначе, до пред неколку месеци ме прашавте, немаше да го кажам. Сега веќе е ексклузивно прв пат го кажемо по медиум. Ја напишав иднината за следните 10 години. Знам дека ќе се случи. Да ве прашам следново. Во целава ваша експликација околу се тоа што сакате да го кажете на луѓето, неизоставно на врвот на хиерархијата стои, како што велите, апсолутот или креаторот или човекот што го нарекуваа со години предводник на атеистите. Пред 2-3 месеци свика пресконференција при крајот на својот живот. Сепак објави дека грешел целиот свој живот и тој јавно објавува дека Бог постои. Може би, кога го прочитав ова, помислив на вас и си реков дека може би овој човек, не е битно во која возраст од својот живот, и кон крајот на својот живот му се случило нешто, да му каже колку грешел целиот свој живот, придржувајќи или промовирајќи една теза, наречена од денешното човештво како атеизам или неверување во Господ. Значи, штом тој првиот атеист кажува дека Бог постои, предпоставувам дека сите следбеници на таа теза останаа разочарани. Мислите ли дека во нашево општество, во денешна Македонија, треба да се разговара за Бог и да се потенцира Бог многу повеќе отколку што тоа го правиме досега? Зашто и ние имавме еден друг систем во кој што живеевме, кој што исто така велеше не постои Бог. Знаете, не е случајно што јас и вие сме овде, сега во моментот. Јас многу ве почитувам, знам што правите за Македонија, многу ве сакам како душа, како човек. Значи, ние долго време се дружиме, кога ќе допрете, значи да допрете нечија душа и како да газите по света земја. Значи, вие, јас, луѓето ги гледаме како свето нешто. Како што ви кажам, се има свој почеток. И сега се запрашувам, ако се има свој почеток, како започнало да постои времето, просторот, енергијата и материјата? Јас кога се запрашав, дојдов до заклучок дека постои некој создател, но ми треба одговори. Откривам дека тој создател, значи таа негова интелигенција, меморија и сила, енергија, значи ја распрска во една секвенца од секунда и ја вградил во целиот свет она што ние го гледаме. Поточно Биг Бен.
И затоа одеднаш настануваат сите животни форми од 40.000 значи врсти и подгрупи. Че се случило нешто несекојдневно. Но тој создател, ако создал се, значи во вас, во мене и во сите оние гледачи кои не гледаат и во сите 7 милиарди на луѓето вградил нешто што го има во самиот себе. Значи тој има љубов и ние имаме љубов. Значи тој има емпатија и ние имаме емпатија. Поточно ние имаме емпатија, значи тој има емпатија. Значи тој се чувствува со нас. Тој не сака, но не може да каже да дојде да, јас сум тој. Ние сме како деца во градинка. Значи на толку ниско ниво на поимање, што тој креатор ни се открива толку суптилно, постепено, што тоа е воодушевувачки, но кога ги спојувија сите науки, гледам дека тој премногу ни кажал, но ние не можеме да го видиме. Затоа во втората книга ги сублимирав 5000 откритија сублимирам кои докажуваат дека постои еден создател и зошто тој тоа го направи и како го прави, зошто душата е бесмртна, каде ние одиме, зошто сме на земјината топка, значи да го надградиме нашиот систем, да се надградиме, да поминеме искушенија, болки, за да пораснеме, преку тоа раснеме. Значи постојат 6 нивоа. Тоа е 7-то ниво, каде што ние растеме, кога ќе дојдеме до 6-то ниво, веќе не се враќаме на земјината топка. На оваа тема, значи јас ќе зборувам во недела во 12 часот, оние кои сакаат да чујат можат да дојдат. Сега вашето прашање. Ние неминовно се приближуваме кон мислите на Бога, кон Создателот, кон Креаторот. Видите што се случува во ЦЕРН, значи откривањето на Хигсовиот бозон, значи Божјата честитка. Ние сме веќе пред сензационално откритие како настанала материјата и тоа ќе бидат шокирани. Значи материјата настанала во секвенца од секунда, но што постоело пред тоа? Мислата. Значи мислата е најмокно нешто. Постоела мисла на тој креатор. Тоа е толку прецизно направено, тоа е совршенство. Не можеме ни да замислиме, значи, колку е тоа супер интелигентно, да наречеме суштество или интелигенција. Нас не е потребно тоа. Македонците осекогаш верувале во нешто. Верувале во Бог. И токму затоа на печата што е најдено во Врлево близу 8000 години од денес назад пишува сълз Бога сум, значи само со Бог сум. Значи тоа е 6000 години пред раѓањето на Исус Христос овде на овие простори некој верува во Бог. Интересно е што ќе се случува на овие простори, затоа често пати велам целиот свет ќе дојде во Македонија на поклонение. Значи откривам дека Македонија е портал. Ние сме четврта цивилизација, портал, каде што започнала четврта цивилизација, овде завршува и петата цивилизација излегува од овој портал и ние повторно се враќаме овде во Македонија, односно тие што ќе поминат во порталот, тие души што ќе поминат. За гледачите малце несекојдневно на кој. Да, тоа сакам, бидејќи нели беше актуелно многу околу 2012-та, сето тоа преминување во други димензии и сфери. Меѓу другото, полн беше интернетот и литературата за разноразни теории дека всушност сите преживуваме еден процес на промена на нашата ДНК што ќе направи адаптибилни, нели, за сите овие следни нива што ги говорите. Меѓутоа еден контрапункт на ова што го зборуваме сега во моментов. Дали мислите пак дека животот на еден обичен човек од 21 век го направил до толку машина за да воопшто нема време да почне да размислува на овие работи за кои што говориме во овој Македониум и да дојде до своји созданија, зашто тоа е сепак еден размислувачки процес за кој треба и време и доволно енергија, нели, за таква една ментална активност. На крајот на криштата, нели, велат дека и сите испостници и така натаму и филозофи, луѓе кои што сакаат да направат комуникацијата со Бога, неизоставно треба да се дистанцираат од урбаните средини, од сето она што го носи еден ваков живот како што живееме. Значи, кој би бил еден практичен совет за сите современи наши современици што не гледаат во моментов, кои што го живеат животот како што го знаеме и јас и вие, за да еден момент почнат да размислуваат и за вакви теми. Како што ја поттикнавте темава, значи 2012 година јас излегов во неколку медиуми и кажав дека ништо нема да се случи освен значи нов циклус на размислување. Значи ние влегуваме во нов циклус после 2012, поточно 21-2012. И токму тоа се случи. Значи не се случи оние предвидувања што рекоа. Токму тоа, значи јас си го напишав во книгата пред да дојде
21.12.2012, тоа што сум го напишал, нека погледаат моите читатели или оние кои сакаат да прочитат и ќе видат што јас кажав што ќе се случи. Значи тоа е оваа книга. Значи се случува еве кратко само. Во 2012 година светот на глобално ниво влегува во нова димензија на промена на мисловниот процес. Ке настапи нова ера на човечката мудрост, а нејзината главна карактеристика ќе биде откривањето на изворот на бескрајната интелигенција. Значи, од Создателот, ние ќе се приближиме научно кон мислите на оној што го создал универзумот. Вели, тоа е промена за која говорат древните македонци, толтеците, маите и така натаму. Значи поблиску до Бога. Да, поблиску до Бога. Е сега што се случува со нас? Ние премногу динамично го водиме животот. Катастрофално нешто. Преска ми се јави еден другар и вели, ми дојде пријател мој во канцеларија, века падна му се слоши, вика и заврши на кардиологија. Зошто е тоа така? Значи ние сме со градежништво и тој е во градежништво, значи тој е толку исцрпен, толку му е динамичен животот. Зашто? Дали вреди да го компензираме нашето здравје за пари? Ако на нормален човек му речете, ќе ви дадам сите богатства на светот, но да знаете, утре веќе ќе умрете. Дали нормален човек би го прифатил тоа? Токму тоа јас го почувствував кога умирав, откако се пробуди од клиничка смрт, независно што се вратив од еден многу убав свет. И тогаш се запрашав. Значи, почувствував дека немам сила да се помрдам и знаев дека заминува. Морав да направам плацебо ефект на сам себе, што е непознато во науката. Значи, го изманипулирав мозокот бидејќи благодарение на книгите кои ги читав. Тие техники ги научив од книгите. И нормално, благодарејќи на тоа што се баве со спорт, бев премногу јак, но во тие моменти немав сила. И си реков, зошто се вратив, беше толку убаво. Изнемоштеноста не ми дозволуваше го помрдам ниту малиот прв. Се чувствува дека ова е последниот ден од моето постоење. Се запрашав. И кога би имал сите пари на светот, утрешниот ден не можам да го купам. И си реков, зошто толку труд? Значи, зошто потрошив толку време за беззначени работи во животот? И тогаш решив да направам плацебо ефект. И во книгата пишувам, велам, тогаш разбрав дека може да се добие се што ќе се посака. Значи, надежта последна умира. Си реков, значи имам толку голема тајна што ми е дадена на чување. Морам да му ја кажам на мојот народ. Она што јас го видов во таа клиничка смрт. Некој сакаше да преживеам во тие најтешки моменти, за да дојдам да го напишам во книга. Благодарение, значи немав храброст да го напишам, повторно ќе кажам, благодарение на господинот Стојан Велковски, кои сите работи што ги кажа се потврдија во тие 14 години истражувања, ме изненади. И му реков, значи ја не верувам во овие работи, но после 14 години се потврди она што тој ми го кажа, јас имав храброст да го ставам тоа во литература. А потоа дојдаа научниците и го потврдија она ја што сум го кажал. И сега еве веќе се зачнува една нова наука на толку јака платформа, на толку цврсто постојле стои таа наука, рамниште што ние сме изненадени. Значи, во последниве 10 години ќе патуваме со огромна брзина, она што до сега се сме го осознале. Значи, ќе го осознаеме илјадници пати повеќе, едноставно. Ќе ги осознаеме мислите на Бога, на Креаторот, на Создателот, на планерот. Постои некој планер што се добро смисли. Тоа е толку добро смислено, еден систем. И она што го видов, јас немав храброст да го кажам. Значи, дури сега во последната книга која се вика Бог е жив, имам храброст да го кажам. Сите тие астрални проекции, што можеме да правиме, како можеме да се одвојуваме од телото, како можеме да ја пишуваме еднината во колективната свест. Значи, чуда кои се непоимливи за нас. Но, интересно е што ќе повторам, значи, мене тоа не ми е дадено. Значи, јас го открив по некоја случајност, а многу едноставно може секој да го научи. Значи, им го давам прво на мојот народ, затоа сакам книги да ги прочитам мојот народ. Значи, секој ќе добие се што ќе посака. Бидејќи, секојдневно имам стотици јавувања на луѓе кои се извлекле од тешки депресии и од многу работи. За да го избегнеме она што ме прашавте. Значи, таа динамика, таа компензација на здравието, за материјално, јас им ја препорачувам оваа книга што е премногу едноставна. Значи, книгава носи техника за креирање на позитивна енергија на квалитетен живот за само 7 дена. За 7 дена, значи, вие можете го смените вашиот живот до тој степен што не можете да се препознаете. Имав сега еден случај, една господја ја читала книгата и дојде, вели, само да ве гушнам, да ве бакнам.
да видите што ми се случи во животот. Ја прочитав вашата книга за 7 дена направив промена. И ќерка ми вели, мамо, сакам да разговараме. Што се случи со тебе? И вели, зошто? Мамо, вели, имам 3 деца и сега 2 машки и 1 ќерка. И вели ќерка ми, мамо, морам да ти признам, ти претходно беше лоша. Значи не малтретираше, си посесивна и ред други работи. Но се случи одеднаш со тебе едно чудо. И таа, вели, јас си кажам, ја прочитав книгата на Ниче. И ќерка ми вика, ајде глупости, сега од една книга ти ваква трансформација. Значи ти си нов човек. Вели, кога ја прочитаа книгата дома, сега имаме богатство дома, што не би го замениле за ништо на светот. Сите материјални добра да не ги дадат, ние не ги менуваме. Значи програмирање, ние се програмираме од она што го чувствуваме во нашиот ум, нашите мисли. Ако ги промениме мислите, значи до денес сме се она што биле нашите претходни мисли. Од денес можеме да бидеме она што ќе бидат нашите следни мисли. Во тоа е моќта. Единствено од сите живи суштества само човекот му е дадена таа моќ. Некој создадел ни е дал таа моќ да можеме да правиме се што ќе посакаме. Идејќи наваму на ова снимање, ве поздравија колешките од телевизија Сонце и ми кажаа нешто слично на вашиве искуства и реакции од луѓе што ги прочитале вашите книги, па ми велат дека на патување на кај дома во автобусот се разговара за вашите книги. Нели? Во патниците во автобусот се разговараат кој што прочитал и се споредуваат искуства, што практично за вас би требало да е еден голем комплимент. И некаков фидбек за се тоа што го правите. А јас велам, кога тоа ќе дојде до обичниот човек и кога ќе биде разбрано на вистинскиот начин, целта е постигната. Имам само уште едно кратко прашање за крај на денешново интервју овде на Саем, каде што ве најдовме. Да, само можам да ви кажам дека тоа често и мене ми се случува. Изненаден бев во банка, гледам 100 човек на ред и ја читам мојата книга, јас не го познавам. И го прашав само, викам, како ви се допаѓа книгата? Да, вика, добра е. И јас не беше згодно да му кажа дека е моја книгата, затоа што требаше да се легитимира, може немаше да верува. И едноставно се случува. Значи, луѓето читаат убави книги. Ние многу малку читаме книги, но сакаат да читаат убави книги. Книги кои ќе им помогнат за да го подобрат својот живот, да живеат поквалитетно, поубаво, посреќно. Секој човек сака, значи, да биде среќен, да биде убав, да има здравје, да живее долго, да нема болести. Тоа го носам во моите книги. Премногу едноставно. Се е комплицирано, но јас го носам едноставно, затоа што ние го комплицираме животот. И 21 век би требало да биде век на вртење кон себе си, значи интро наместо надвор, кон материјалното и кон се она што значи антипод, нели, или контрапункт на духовното. За крај, она што сакав да одбележиме во овој Македониум е моментот дека првпат во рацете држам ваков убаво направен ексклузивен стрип, би рекла, во која што главен јунак е Александар Македонски. Долго време чекав да се појави нешто вакво и еве требаше денеска да дојдеме на сајмот за книги, да те посетиме тебе и да го видиме нешто што се чекаше долго време, уште еднаш ќе кажем. Значи ова е, претпоставувам, ваша идеја повторно. Да, ова е моја идеја која ја носев многу долго. Замислете, 22 години имаме независна држава. Ние досега немавме стрип во боја, и стрип во боја за Александар Македонски. Внатре, значи го стрипот, сите имиња на лица, ороними, хидроними, топоними, се е вистинито. Значи, стрипот не е само за деца. Значи, возрастните ќе имаат една основа. Овој стрип е од раѓањето на Александар Македонски до битката на Херонеа. Поентата е во последните 2 страни, каде што после битката на Херонеа го носи Филип, неговиот син Александар, во еден од трезорите македонски. И му вели, сакам да ти покажам нешто, затоа што данајците бараат мојата глава и наскоро, можеби ќе ме нема, но ти ќе го освоиш светот со она што јас сега ќе ти го покажам. И го носи во една пештера кај што е чувана од 2 војници и 2 лава пред пештерата, го внесува и Александар гледа огромни богатства. И му вели, тато, зошто е толку северно, татко, зошто е толку северно од Пела? Тоа кажува дека е во нашата Македонија. И му вели, со овие богатства можам да купам огромни војски и да го освојам светот. Филип тогаш му вели, мораш да веруваш на мајка ти, за секој златник земен одовде, ќе враќаш 10 златника назад. По твојата смрт
Јас и ти ке лежиме во некој од овие пештери и по 2300 години, откако ќе има проклетство врз нашиот народ, ќе дојдат мудри луѓе, ќе ги откриат овие трезори, пештерите и онаму каде што лежиме јас и ти. Македонскиот народ ќе биде расфрлан по целата земјина топка. Тогаш македонците ќе се вратат и ќе се населат покрај реката Аксиос, поточно Вардар. И Македонија ќе светне со повторен сјај, со духовното. Значи ќе го освоиме светот духовно. И вели тогаш ние вечно ќе живееме во срцата на сите народи. Значи за да бидеш национален, поточно интернационален, најпрво треба да бидеш национален, треба да се засакаш сами од себе си. Проблемот кај нас е што ние не се сакаме. За да го сакаш своето дете, својот родител, својот комшија, па дури и непријателите, мораш најпрво сам да се засакаш, да вибрираш, ние сме вибрациони, да вибрираш со тоа чувство на љубов, да ги сакаш сите, да ги чувствуваш, како што реков. Значи, секоја душа е света душа. Кога ќе допреш туѓа душа, исто е како да газиш по света земја. Значи, ние сме свето нешто, секој од нас. И затоа сме уникатни. Им препорачувам, значи, на оние кои сакаат да прочитаат книгите, да научат нешто убаво, да ги прочитаат. Затоа што во иднина неписмен човек нема да биде оној кој не знае да чита, туку ќе биде оној кој не знае како да учи. Премногу едноставни работи носам во книгите, сублимат на сите можни науки, кај што само за 7 дена вие менувате вашата индивидуална свест и зрачите во колективната. Потребни ми се 90.000 луѓе. Кога тие ќе ги имам во колективната свест, ќе направиме чудо за кое цел свет ќе дојде во Македонија на поклонение. Ќе живееме од туризам. И не е случајно ова што се градат, припрема на споменици, згради и се она. Значи нека не се плаши нашиот народ. Тоа е подготовка за нешто што доаѓа. За Матриксот кога го пишувам во следна книга Бог е жив. Значи ќе се случуваат чуда. Вие ќе се чудите колку туристи ќе доаѓаат во Македонија да ги видат тие чуда. Во меѓувреме да ви посакаме спокој, нели, и мудрост во пишувањето на новата книга, за да излезат од вас најпрочистените мисли на навистинскиот начин упатени до луѓето. Се надевам дека ќе бидеме присутни на следната промоција. Во меѓувреме ви посакувам се најдобро. Како што гледам, вашиот штанд е еден од најпосетените на сајмов за книга. Да ве оставиме сега во рацете на вашите читатели. Претпоставувам дека ќе бараат подпис личен од вас со оглед на тоа што ве гледаат овде. Значи, крајната цел, морам да кажам за вашите гледачи, крајната цел на човечкиот живот е целосно психо-физичко исполнување. И она вие што го рековте, трпение, љубов, мир. Значи, повозвишена цел е кога се осмислува не само својот живот, туку животот и на својот народ, на оние кои ги сакате, кои ги љубите. И јас чувствувам дека сум тука, дека газам по оваа света земја, за да пренесам нешто на мојот народ. Тоа не е моје, повторно ќе кажам, тоа се пораки од нашите предци. Пораките кои ги испратија пред 2, 3, 5.000 години, тие пораки сега стигнуваат до нас. И јас ги напишав во моите книги и му ги давам на мојот народ, затоа што ќе кажам повторно, како и што напиша во книгата, всушност оваа книга и не е моја, таа е на македонскиот народ. Ова е ваша. Ви благодарам.